agua y otra te gusta. Dale, se me ven gotas y se gana. Когда мы кастали, вода тогда не была. Сега, да. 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 Ajde, dobro, ne je važno svega voda, ajde, poslije mi stavite. Nema problema. Ajde. Bi sakalo da počnem, najprej da ve pozdravam site vas predstavnici na medijum i to bude vo Veles, mi gdje to vjerovim po široko, što dojde se nova preskonferencija. Najprej sakalo da kažem što je pričineta za mojete odlaganje i zašto potrebate da se napravi ova preskonferencija ovde. Imeno včera bevme site svjedoci deka vo Biroto za agitacija i propaganda na vladjačkata partija ВМРО-ДПМНЕ под раководство на Илија Димовски беше напишено едно сообщение, кое беше прочитано од господинот Славче Чадиев, председател на Советот на Велес, каде што беа кажени две тези кои едноставно се најдов повикан да одговорам на тие две тези. Првата теза, малку со политички карактер, е дека пропагањето и затварањето на Киро Чучук е најдобар доказ за тајната или не знам каква коалиција меѓу Лјупче Георгиевски и Бранко Црвенковски. Значи, на самиот почеток уште еднаш да кажам дека во овој момент се уште нема никаква коалиција меѓу Бранко Црвенковски и Лјупче Георгиевски. Кога ќе оцениме дека таква коалиција треба да биде направена во Македонија, таа најмалку ќе биде тајна коалиција. Напротив, таа ќе биде многу јавна коалиција и втората работа сигурно нема да ја правиме коалицијата за да го затвориме Киро Чучук во Велес, туку таа коалиција ќе биде направена за нешто многу постратешко и многу поважно за Република Македонија. Меѓутоа, за таа коалиција ќе зборуваме тогаш кога ќе дојде времето, а ако се направи таа коалиција, главен виновник за таквата коалиција ќе биде токму ВМРО-ДПМНЕ и нивното однесување во Република Македонија, Велес и за целата наша држава. Вториот момент на истата таа вчерашна пресконференција беше поентата дека директорот Киро Камчев, кој ја упропастил, кој го упропастил и затворил Киро Чучук, е човек на Лјупче Георгиевски. Значи, најдов за сходно и чувствувам потреба овде во Велес да им сообщам и на велешани, меѓутоа и пошироко, дека да, точно е, Киро Камчев беше дел од екипата на Лјупче Георгиевски, меѓутоа можам да ја кажам дека овде во Велес делот од таа екипа на Лјупче Георгиевски беа и господата Илија Димовски, беше и Горан Петров, беше и Горанчо Лазов, беше и Маријан Гьошев, и Кочо Ангушев, и Тони Димитриевски, и Чедо Петров. Сите вие добро ги знаете како крупни бизнисмени кои денеска владеат и раководат со Велес. Меѓутоа, исто така сакам одговорно да ви кажам. Целата таа екипа на бизнисмени и политички профитери го напуштија Лјупче Георгиевски уште 2003 година. Така што сите го распомнати личности, заедно со фамозниот Киро Камчев, веќе 10 години од познатите поделби во 2003 година, немаат никаква врска со Лјупче Георгиевски, ниту пак негде сум имал можност да се видам или да се сретнам или да разговарам со нив. Така што, како што целата оваа екипа беше дел од кадровскиот потенцијал на некојашниот Лјупче Георгиевски, така и фамозниот Киро Камчев
ја има истата улога како и спомнатите. Тоа што ВМРО ДПМНЕ во нивната пропагандна машинерија сега имаат потреба да се оградат од еден играч на нивната екипа, тоа е нивен проблем, меѓутоа не сакам да ми го товарат мене, затоа што сега ќе се задржам малку конкретно на известниот Киро Камчев. Значи, Киро Камчев е 10 години отворен активист на ВМРО ДПМНЕ овде во Велес. Прашајте ги вработените во неговата фирма, за кого Киро Камчев ги тера овие 10 години да гласа. Подсетете се во чија кампања учествува во овие 10 години, за кого работеа колите на истата фирма, за кого работеа телохранителите на истата фирма, и пред вас јасно ќе излезе Киро Камчев, активист на ВМРО ДПМНЕ, не на ВМРО Народна партија. Третото прашање, исто така сакам да го поставам, ако тој човек е главниот кој е заслужен да се уништи Киро Камчев, ние гледаме ВМРО ДПМНЕ дава притвори многу лесно во Република Македонија. Зошто тој со најновата кривична пријава не е притворен, односно, нели, ставен таму кај што ги затвараат сите други, нели, осумничени типови. Затоа една од моите цели нова посета е токму тоа, отворено да ја повикам власта во Велес, веднаш потитно да го затворите Киро Камчев и сите законски процедури што треба да се поднесат за работите за кои тој е осумничен, веднаш да ги почнете во Република Македонија. За мене е лицемерно некој да повикува дека тој Киро Камчев е дел од екипата на ВМРО Народна партија, а овде гледаме се применуваат најблагите мерки што постојат во Република Македонија и начинот на кој се однесува истата таа власт према вистинските свои противници. Така што, значи, најотговорно ви тврдам дека целата оваа екипа, точно е дека беше на времето со Љупчо Ѓорѓиевски и денеска веќе има добра кариера од 10 години, каде што ни еден од тие луѓе не сум ги видел во мојата близина. Инаку, морав да ја одржам оваа пресконференција вчера што беше сопштена во Вере, затоа што имам информација дека во Штипа, Штипскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ исто така сака да направи пресконференција, кај што ќе каже дека и Каширски е човек на Љупчо Ѓорѓиевски. И тука ќе ви кажам, точно е дека и Каширски беше едно време човек на Љупчо Ѓорѓиевски, ама тоа беше пред 10 години. Точно е дека и Каширски, како и сите овие престанати, кај што ќе се движев, не можев да се скрием од нив, затоа што ако дојде во Велес, ако дојде во Штип, во Кочен или во Берово, тие беа сегде околу мене, ама тогаш кога Љупчо Ѓорѓиевски даваше позиција и власт. Значи, целата таа екипа нема ништо, ни со Народна партија, ни со Љупчо Ѓорѓиевски. И затоа сакам отворено да повикам. Криминалот што го прават кадровските структури на ВМРО ДПМНЕ, сами нека си го решат, ние ги подражуваме во сите тие операции, меѓутоа не сакаме проблемите да ги префрлаат на некоја друга страна. Инаку, сакам да го подсетам овде Илија Димовски, како шеф на Бирото за агитација и пропаганда, сакам да го подсетам дека тој истиот Илија Димовски, кога беше во екипата на Љупчо Ѓорѓиевски заедно со Киро Камчев, постојано изјавуваше дека кога ќе се поздрави со Љупчо Ѓорѓиевски, недела дена раката не си ја мие. И сакам ќе да го подсетам дека Љупчо Ѓорѓиевски Илија Димовски го отстрани од штабот затоа што пукаше со пиштол во штабот на ВМРО ДПМНЕ. Ете таа е личноста која денеска ви ги пишува соопштенијата и ја прави пропагандата на новото така наречено ВМРО ДПМНЕ во Република Македонија. Ви благодарам, отворен сум за прашање. Господине Ѓорѓиевски, ќе се вратам малку поназад и ќе ви прашам на конкретно прашање. Дали како премиер му помогнат на Киро Камчев во моментите кога имаше превоз таму, кога претходниот директор го притвара да дојде на позицијата која што е денес? Значи вака, јас со Киро Камчев прашање е дали сум се видел два пати во животот. Луѓето кои му помогнале на Киро Камчев да стане директор се тие што пред малку ви ги читав и уште некои други пратеници кои исто така се во ВМРО ДПМНЕ, да не ги сега читам. Значи,
Јас не сум се мешал во работата на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН во тоа време во Велес и тоа е мојата грешка, што тие правеа без контрола тоа што го сакаат и што го знаат. Значи, таа екипа што ви ја наброев се пријателите на Киро Камчев, не за джабе ги прозвав, има уште некои пратеници и политичари што може би заслужуваат да се бидат прозвани, што му помогнаа на Киро Камчев да ја приватизира или да го направи превратот што го спомнавте пред малку. Кога во еден момент, поранешен пратеник на ВМРО ДПМН, во време кога вие сте премиер, се обидува да го промени на некој начин Киро Камчев, дали вие застанавте, дали вие тогаш бевте лоби групата на Киро Камчев и Киро Камчев до денес? Кој пратеник? Па во тоа време, од Велешанец, од ВМРО ДПМН, во времето на Киро Камчев. Нема така работа. Човек што беше ваш близок соработник и вие во неколку наврати ще го кажете. Сега кажете, сега да не имаш. Па Горан Лазов е во таа екипа што ви ја прочитал. Горан Лазов... Горан Лазов во еден период сакаше да го смени Киро Камчев. И ние сите новинари кои што пишувавме за Киро Камчев, тоа добро го знаете. Горан Лазов беше овде... Благодарејќи на позицијата кога шест пратеника од СДСМ ги купија, вие се сеќавате 2001 година, пратеничката група на ВМРО ДПМН остана да виси на едно тенко мнозинство. Тоа беше време кога пратениците на ВМРО ДПМН од цела Македонија, па и вклучително новиот Велес, стана мини шефови. Горанчо Лазов овде беше поголем шеф од мене, така што се што правеше го, што ќе замислише Горанчо Лазов, тоа и го остваруваше. Господин Гаджевски, пак се вратиме на 2002 на 15 септември. Што знаете за таа вечер во Обштинскиот комитет горе? Се зборува вашите тогашни членови за голема физичка престапка за милицата, што ги посочивте на овој список. Имате информации? Не ги немам тие информации. Тоа беше денот на поразот, предпоставам дека имало многу нервоза. Меѓутоа, поентата, што јас ја кажувам веќе, дека тие луѓе 10 години, јас не сум ги видел. Не може некој после 10 години мене да ме обвинува дека некој од тие, и тоа, пазите, 6 години ВМРО ДПМН е назад власт во Република Македонија и во Велес. Значи, ако имало некои криминални дејности, зошто во тие 6 години тие не ги спречиле тие? Туку тогаш, истиот овој Киро Камчев им беше играч во екипата, така? Им беше добар. Им даваше коли, им даваше гласови, им даваше финансиски средства. 2008 година се зборува дека целата кампања имала финансирано истиот тој човек. И сега одеш Киро Камчев, човек на Рипче Георгиевски, ве молам со такви мислам застарени пропаганди да не се служиме. Тоа е поентата на оваа порака. Господине Георгиевски, рековте дека Илија Димовски пукал во штабот. Да, тој како тоа беше негде 99-та, можеби 2000-та година, значи имаше еден инцидент кај што тој пукаше со пиштол во штабот и вакво неконтролирано дејство ние го санкционираме со тоа што против му... го пукаше или па мислам дека од некое чаламење беше, не беше против некој пукање, меѓутоа во секој случај имаше пукање. И тоа ги стресе сите во штабот и потоа на Илија Димовски му беше забрането да доаѓа барем едно 5-6 месеци во штабот додека не се малку центрира. Некои од вашите колеги од опозицијата и ваши поранешни блиски луѓе или медиумски тајкуни се најдоа затоа шетките стравуват или некој пат во однос на тоа што говорите дека може вас ќе најде таа студија? Гледайте, во Република Македонија во 6 години политичките притвори, затвори, процеси се дел од начинот на кој се спроведува политиката. Токму заради тоа, јас пред вас го оставам прашањето. Зошто Киро Камчев со најновата кривична пријава не е притворен? Нели сите политички криминални дејства прво со притвор? Овде ви гледате, нема притвор. Дали не е дел од договорот Киро Камчев да молчи за да можат овие пропаганда да ја спроведуваат оваа работа, а за таа цел да нема никаков притвор за него? Јас на вистина овде повикувам најострите мерки што постојат во Република Македонија да ги преземете слободно према Киро Камчев и да си го одговорите прашањето зашто тоа не се случува овде. Ви благодарам. Ќе ве молиме поседете малку некој ни сед да разберем. Thank you.
Добро. Добро. Не, ме интересира само ше нешто. Како дојде до промена на подписниката? Јас сум гледала луѓето, што изглуживачко на градство на Кирот Јучо Буджеш. Иде по пионерчи, по кодек. Много ми е интересно. Сега ме прашувате за работа, која не кажа абсолютно немам АБВ што се случва. И во што има да ја кажете? Вашите близки за неговата време. Кои близки, кажете ми. Чека ми испокара.